Marina Metrevska, университетски професор или професор на Институтот за безбедност, одбрана и мир при Филозофскиот факултет УКИ. Благодарност до сите панелисти. Како што рече министерката, година на нови можности и токму ово е настане таква нова можност, кога се излегува од клише и кога има можност научната, стручната и пошироката јавност, па дури и наши студенти да присуствуваат и да ги споделиме тет-а-тет аргументите, достигнувањата и новите можности преку институциите за кои говореа двајцата министри. Затоа изразувам искрени комплименти за идејата и реализација на оваа конференција. Имам прашање до министерот Оливер Спасовски. Министре, во вашето излагање ги посочивте достигнувањата на Министерството за внатрешни работи, кои од научен или академски ракурс беа потврдени од професорот Дујовски. И јас само би додала дека тие достигнувања за нас како експерти, а јавноста ги почувствува во изминатата година, достигнувањата на Министерството за внатрешни работи се видливи, мерливи или ако сакаме поинаку да кажеме, тие се и проверливи. Токму во година на нови можности, јас ќе го проширам ова прашање, па ќе кажам како во година на нови безбедносни предизвици и закани, како во година на деглобализација и промената безбедносна средина соочена со многу, реков, безбедносни закани, Министерството ќе ги гради или кои се нови можности на Министерството за внатрешни работи на домашен и меѓународен план. Ви благодарам. Благодарам, професорке, на прашањето и логично е да видиме кои се новите можности во 2023 година и секако како раководство на Министерството за внатрешни работи, кога креираме идни планови за годината, никогаш не забораваме од каде тргнавме. Што е тоа што беше основата, до каде сме дојдени и што е тоа што треба да го правиме понатаму. Бевме 2017 една од најнетранспарентните институции, со историски најмалата доверба кај граѓаните, некако околу 23%, со никаква соработка во делот на науката и праксата, и секако дека условите за работа, инфраструктурни, опрема, човечкиот потенцијал и така натаму, беше доведено во прашање и во една исклучително тешка финансиска состојба со некаде околу 40 милиони евра задолженост на Министерството. Сега ја имаме состојбата во која што имавме реформски процеси, Агенција за национална безбедност, целосна реформа во системот на следење на комуникации. Сегашната доверба во институцијата е над 50%. Транспарентноста е една од трите институции најтранспарентни во државата и така натаму. Сето ова се должи на добро поставени стратешки цели. 2023 година секако треба да биде година во која што ќе сме добри партнери и на меѓународно ниво, да ги одржиме сите тие врски, да ги продлабочиме кои што ги имаме и од исклучително значење за Министерството и за кредибилитетот не само на Министерството, туку и на државата. Секако дека во рамките на дефинираните стратешки приоритети за тоа што треба да бидат клучни цели, борбата против организираниот криминал и корупцијата, борбата против тероризмот, илегалната миграција, секако сајбер безбедноста се основните наши приоритети на кои што ние работиме. Многу е важно во безбедноста да имате предвидливост покрај визијата за тоа што сакате да постигнете, да имате предвидливост во делот на криминалитетот и каде и на кој начин да ги насочите сите сили кои што ги имаме, и за тоа ни помага секако науката, Факултетот за безбедност и другите институти кои што работат во овој дел, да можеме на основа на научни сознанија да ги креираме нашите цели. 2023 за нас ќе биде многу важна од тој аспект на меѓународно етаблирање, бидејќи минатата година го добивме
одржувањето на 50-та јубилејна регионална европска конференција на Интерпол во Република Северна Македонија. Тоа е едно огромно признание за државата и за работата на Министерството за внатрешни работи. Таа конференција ќе се одржи во рамките на прославата на 7 мај, денот на македонската полиција во Охрид, за што течат подготовките. Тука неизоставно е да се спомене дека многукратно се зголеми довербата, меѓутоа и меѓународната поддршка и соработка која што ја има Министерството за внатрешни работи, учествува во многу регионални конференции, СЕЛЕК, МАРИ, СЕПКА, Конвенцијата за полициска соработка на Југоисточна Европа и така натаму и така натаму, и секако со нашите традиционални партнери. Тука сакам да го издвојам ОПСЕ, кој што првата мисија во Република Северна Македонија реализиравме многу проекти на реформи и на унапредувањето на капацитетите на Министерството за внатрешни работи. Секако дека вториот важен сегмент е да вложувате во човечките ресурси, во капацитети. Се друго можете да купите, меѓутоа не можете да го купите човечкиот потенцијал кој што е потребен. И тоа е исто така еден од врвните приоритети во кој што преку обуки, преку реорганизација, исто проект кој што го работевме со ОПСЕ, ќе можеме да ги зајакнеме ефикасноста во работењето на македонската полиција. Вложувањето во инфраструктурата, знаете дека изминатиот период работевме бидејќи е важно и да има добри услови за вработените, да се зголеми мотивацијата, меѓутоа да има добри услови за остварување на правата на работниците. Денеска имаме старт на 3 клучни проекти за 2023. Целосна обнова на Центарот за обука, таму каде што се остручуваат луѓето и го добиваат образованието потребно, или имаме континуирано образование, после скоро 45 години целосна реконструкција и создавање на еден модерен центар. Второ, целосна реконструкција на управните служби во Скопје, како еден од најфреквентните делови на Министерството за внатрешни работи, и секако градба на нова полициска станица во општина Аеродром, вложување во опрема и во многу други сегменти. Така да, тоа се нашите визии и клучното ќе биде да продолжиме понатаму во нашите стратешки приоритети. Значи, да биде година во која што ќе се намалува криминалитетот, ќе се зголемува ефикасноста и довербата на полицијата. Благодарам на сите кои што помогнавте да целиот овој процес се смени. И академската заедница, и медиумите, и невладините организации, и сите заедно кои што работевме во изминатиот период. Благодарам.